16 или 17 години сум сениорски репрезентативец на оваа држава и за прв пат се случува вака, ние сами да отвараме и да водиме пресконференција пред еден многу битен натпревар, битни квалификации за продолжување на континуитетот на големи натпреварувања. Стварно сум изненаден од оваа ситуација, без разлика дали се оправдани или неоправдани причини, меѓутоа не знам како гледате вие на таа работа, али малце чудно, поготово за една репрезентација која е амбициозна и од репрезентација од која се очекуваат големи работи. Како ние од самите себе, така и од јавноста и од цела држава. Значи, ова прв пат се случува и стварно во една чудна атмосфера го дочекуваме утрешниот натпревар. Има незадоволство помеѓу играчите, тоа што можам да кажам. Двајца играчи, после она што се случи, сакаа да си одат, и еден со солзи во очите, и јас, помошникот тренер Доне Бошковски и Звонко Шундовски, и уште дел од играчите го натераа да остане ради нас. Нашата цел е утре да ја победиме Австрија, нашата цел е Европско првенство во Данска и тоа ќе направиме све, заедно со вас, заедно со нашата публика. Значи, јас ќе ве замолам да утре, како што е бодрен Металург, како што е бодрен Вардар во овие последни години, да ние исто бидеме бодрени, затоа што за добар Металург и добар Вардар е потребна добра репрезентација, репрезентација која што во континуитет ќе прави големи резултати.